Продолжува финансиската подршка на домакинствата за субвенционирање на сметките за електрична енергија за најранливите категории граѓани. Јавниот повик веќе објаве на граѓаните кои ги исполнуваат условите, може да аплицираат до крајот на месец февруари. Во зависност од бројот на членови во семејството, како и примањата, сметката за струја може да се намали за 600, односно за 800 денари. За ова мерка се предвидени 60 милиони денари, односно 1 милион евра. Предвидено е субвенционирање на сметката на електрична енергија на домаќинства со ниски приоди од 600 до 800 денари од сметката за струја, а јавниот повик за ова мерка е веќе објавен на веб страната на Министерството за економија и сите граѓани кои ги исполнуваат условите може да аплицираат најдоцна до крајот на февруари. Согласно програмата за самец со приоди до 18.000 денари, за домаќинство со два члена до 25.000 денари, за домаќинство до три члена до 30.000 денари, намалување на сметката ќе биде 600 денари, додека за домаќинство со 4 члена со приоди до 36.000 денари и за домаќинство со 5 члена и повеќе члена до 43.000 денари, намалувањето на сметката ќе биде 800 денари. Оваа година листата на граѓани кои може да добијат субвенционирање на сметката за струја е проширен, односно овде спаѓаат и лицата со попреченост, самохрани родители кои не користат гарантирана минимална помош, како и лица со телесно оштетување. Новина е што доколку овие домаќинства направат заштеда на електрична енергија од 10%, споредбено со истиот период минатата година, тогаш ќе имат дополнително 200 до 300 денари намалување на сметката за електрична енергија во зависност од категоријата каде спаѓаат. Минатата година преку ова мерка беа субвенционирани или поддржани 4.379 домаќинства и исплатени се вкупно 33 милиони денари. Ова година се очекува да бидат поддржани над 8.500 домаќинства. На денешната пресконференција Бектеш истакна дека оваа тековна година продолжуваат и со субвенционирање на домаќинствата за поставување фотонапонски панели, сончеви системи и замена на прозорци.